И уште многу македонски теми остана недопрени вечерва, тихо, меѓутоа јас се надевам дека ќе имаме прилика, здравје Боже, и во некои други околности, може би на некои други простори, на отворено, на какви што Македонија има, нели, безброј подрачја, простори со енергетски зрачења доволни за да, нели, оној прв минимум основен за луѓе како нас го исполнат критериумот, нели, за вдахновеност. Вдахновеност, да. Меѓутоа вечерва не недостасуваше. Слушнавме толку многу работи што ја наполнија македонската душа, би рекла, да ми се чини дека секој обичен македонец што не гледа од другата страна во своите домови го има истото чувство. Дека е македонската енергија таа што покренува, ако знаеш да ја откриеш во себе, ако знаеш да ја манифестираш, да излезе од тебе, тогаш е тоа она вистинското. Што ќе кажеме вака како за крај вечерва? Јас ви благодарам што бев гостин во ова прекрасна емисија. Ретко ми се давала можност овие години како македонист да кажам некои работи. Секогаш остануваат некои нешто недокажани. Сакам да кажам дека Македонија е земја која е тука. Таа има божествена зададеност и сите овие настани се едно големо искушение. И ние ќе се разбудиме, ќе се спознаеме самите себе си. Зашто македонството е духовна сила и величие. Тоа е став и разбирање на светот. Тоа е почит кон другите. Тоа е разбирање на причината и последицата. Тоа е една божествена состојба на повисока свесност. И им посакувам на сите македонци, а ги имам безброј, не само во Република Македонија, на македонскиот полуостров и секаде, да бидеме луѓе, да бидеме македонци, да го почитуваме ова сонце, ова земја и ова божественост и ова даденост што сме тука, што постоиме. Другото се земни работи, земно време и тоа е минливо. Силата е минлива, духовното е вечно. И затоа Македонија останува. Да сме живи, здрави, да имаме век и нека има вакви емисии, да се ослободи Македонија, да ги пушти македонистите и македонци да даја водат оваа земја. Така ќе го спасат и светот, сигурно. Така. Ништо не би додала на ова прекрасно кажано. Ти благодарам само уште еднаш за гостувањето. Благодарам. И ти посакувам се најдобро. Благодарам. Тоа беше се, драги наши, за вечерашно издание на Македониум. А вие останете со Скајнет.